Благодарам, почитуван премиер, почитуван градоначалник, колеги министри, и nderuar dhe miku im Arben, të nderuar të pranishëm. Навистина е задоволство да се биде денеска овде, како што е задоволство секогаш кога се промовираат успешни приказни. И мислам дека овој проект е токму тоа, една успешна приказна која што произлегува од синергија на една добра идеја и европска можност, односно европски пари. Prandaj, Arben, faleminderit shumë për mundësinë që sot të drejtohem të pranishmive dhe të ndaj këtë gëzim me ju për këtë investim të rëndësishëm për vendin. Историјата на оваа синергија помеѓу тоа што го кажав, добра идеја, европски можности, Арбен ја почнува нешто порано, кога го добива првиот проект, колку што се сеќавам, за преработка на месо и месни производи во висина од 500.000 евра и веднаш се надоградува веќе за неколку години на денеска да промовираме проект кој што е всушност најголемата инвестиција во државата која што добива европски фондови во вредност од 1,1 милион евра чисти европски пари и домашно кофинансирање, значи 1,5 милиони евра. Тоа се пари на даночните обврзници на Европската Унија. Вкупно 60 милиони, сега зборувам како национален координатор на ИПА средства, во оваа перспектива околу 60 милиони евра се достапни за оваа програма, од вкупно милијарда и 200 милиони кои што Европската Унија ги дава од 2007 до 2020 година. И тоа се неповратни средства. Тоа не се грантови кои што ги враќаме со камати. Тоа се пари кои што ги даваат граѓаните од Европската Унија, кои што можеле да ги дадат за некои други нивни проекти, но ги даваат кај нас. Prandaj është e rëndësishme të prezantojmë këtë projekt këtu edhe për një arsye tjetër, për cilësinë e ushqimit. Ne kemi të rëndësishëm cilësinë e ushqimit në tërë zinxhirin e prodhimit që nga toka deri në tavolinën e ushqimit. Dhe ky kontribut që jep Arben Abdurrahmani në krijimin e kompanive të cilat do respektojnë standardet më të mira europiane në prodhimin e ushqimit cilësor, janë edhe një vlerë e shtuar për europianizimin e shoqërisë. И спомнав за квалитетот на храната, кое што е важно да се следи од почва до вилјушка, односно до маса, и Арбен Абдурахмани тоа го овозможува преку отварање на оваа фабрика со европски стандарди. Значи, мултидимензионален проект во кој што се отвараат нови работни места, во кој што се развива локалната економија, се придонесува на општото GDP, се придонесува на квалитетот на храната, но најдобро и најважно, создава мост помеѓу Европската Унија и нас и европеизација на општеството. Затоа, Арбен и партнерот од Германија, ви благодарам за ова што го правите за државата, и до амбасадорот Гербрих, кој што е исто така голем промотор на германските инвестиции и германската поддршка на државата. Ви благодарам многу за можноста, ju faleminderit shumë dhe urime ju qoftë gjithëve.